Денеска општина Бутел е горда општина каде што го слави 10-тиот јубилеј на ликовната колонија Љубанци 2020. Се надевам дека ќе имаме уште многу, многу вакви јубилеи, затоа што ова што го организира општината е многу важно не само за општината и за талентите кои што ги имаме во општината, туку и за државата. Благодарност до сликарите кои што ни овозможија 10 години да се дружиме, да творат, да имаат дела кои што ќе ги представуваат поголем дел нашата општина и регијата околу Скопје. Сум сигурен дека за брзо време ќе отвориме и ликовната колонија 11-та по ред, 2021, бидејќи и готова. Воедно и се заблагодарувам на сите учесници во ликовната колонија. Овие изложби, овој јубилеј од 10 години творештво на колегите од Македонија и странство кои го вложија својот талент, оставија ликовни дела кои се дел од мозаикот на нашето македонска уметност. Задоволство ми е да ги поздравам и техничката служба која овозможи престој онаков како што доликува за творечки 10 дена кои ги поминавме на падините на Скопска Црна Гора. Во основното училиште Гоце Делчев, кој со отворено срце не примија самите домаќини, населението, творија моите колеги, нивните дела остануваат во сопственост на општината Бутел. Да ги поздравам и најмладите ликовни уметници, тоа се учениците од основните училишта на општината, кои еден ден се дружеа со нас, творија и нивните дела се дел од оваа поставка.